Почитувани слушатели на македонската радиопрограма Три пати Z, мојот пријател и новинар Христо Ивановски има објавено една колумна во Нова Македонија под името Александар Македонски, македонски ноеви и лоботомите. Во истата се вели следното. Легендата вели сите народи си имаат своји митови, легенди, народни преданија, па и ние македонците си имаме, дека некогаш Господ решил на народите да им ја подели земјата. На евреите има дал ветената земја, на италијанците Италија, на Грција Елада. Представниците на народите стрпливо чекале во ходникот, каде што Господ ги давал тапиите. Во ходникот останал само еден човек. Господ излегол и го прашал што чека. Па чекам да ми дадеш земја. Ја раздадов целата. Што не се јави порано, рекол Господ. Па чекав, рекол македонецот. Добро, имаш среќа, но и голема одговорност. Ти оставив едно парче земја за тебе, за Македонија да се вика. Тебе ќе ти ја дадам да ја чуваш. Да ги чуваш земјата, да ги чуваш морињата, реките, езерата, планините, да ги чуваш културата, јазикот, традициите, да го чуваш и народот на таа земја со име Македонија. Цела Македонија да ја чуваш. Те ја чувам, решително рекол македонецот. И ја чувал македонецот Македонија, ама не ја дочувал цела. Затоа Господ решил летото Господово 2024 година во мисија да ги испрати лично својот миленик Александар Македонски, за да го види што се случува со неговото племе. И што видел Александар, синот на Филип II? Видел ужасни слики. Луѓе кои биле ноеви, кои на најмал потрес ги пикаат главите во земјата и исплашени, дезориентирани, па и доста сиромашни. Народот што поминал неколку лоботоми, како грчката, бугарската, српската, албанската, англосаксонската и други, им викале дека не се македонци, им менувале лични документи и изводи на раѓање, им давале и додавале на букви на презимињата, им менувале имиња, од Киро ги правеле Киријакос и така натаму. Плюс полуендемски, комунистичка лоботомија, па транзицијска СДС-овска лоботомија, преспанска лоботомија, бугарска лоботомија, тиранска лоботомија, дека Александар гледа се вејат знамиња слично на тоа што е на неговиот штит, ама не е тоа сонце, си вели, ама не и се. Како еден од најучените луѓе на своето време, Александар сфатил дека неговиот народ е омразен во светот, разбрал дека постои антимакедонизам и дека на македонците не им се признаваат ниту територијата, ниту државичето, ниту писмото старо од Кирил Методи, ниту верата рисјанска од апостол Павле, ниту пак јазикот и дека се убедуваат да смислат нова некоја нација вештачка. Дека ако го избришат кодот македонски, ќе ја избришат и целата Македонија и нејзината слава, и како име, и како наследство, и како цивилизација, и како народ, и како нација. Па овие ме бришат и мене, извикал Александар Македонски и се фатил за мечот. Во консултации со Господ направил голем македонски собор, ги собрал сите македонци и живи и мртви од Клеопатра до македонците што го пречекале светиот апостол Павле, па Константин и Елена, па богомилите, па Јустинијан, па Михаил, Персеј, Самуил, па Марко Крале, Дичо Зографот, Крсте Петков Мисирков, Миладиновци, Гемиџиите, Гоце, Јане, Карев, Пирузе, Ченто, Панко, Драган Богдановски, Коцарев, па и други. И засвети силно сонцето, се роди нов ден и силен глас одекна во светот. Славната Македонија е жива, некогашната силна Македонија е жива. Ова не е расказ со научно-фантастична содржина, ни случајно. Ова е отворање на синџирот на македонската ДНК, која никој не може да ја избрише, а е нашата заштита. Кога Александар инстинктивно се фатил за мечот, тој нам ни кажал како треба да постапиме ние. Тој нас не видел како вазали во сопствената земја.
очајни и закопани со главите како ноеви, од реален екзистенционален страв, оти поединецот нема заштита ниту дома, уште помалку пак заштита има надвор. Каква позиција има денес Македонија во надворешните односи? Никаква. Држава што за 30 години ги сменила своето знаме, уставот неколку пати и на крајот името на сопствената држава. Потпишала договори за самоуништување. Држава што во образовниот систем ќе учи историја, што други ќе ја пишуваат. Држава што има маглива цел кон што се движи и заборава на својата куќа. Простете, ама тоа е продадена држава. Шитната, што се вели на улица. Од соборот и силната светлина, ако се вратиме на дневната светлина, дневна политика, што гледаме? Прво една порака од премиерот на Тињаните, Мицотакис, кој апла му се заканува на неговиот колега Мицкоски, како и на целиот народ, дека од него и само од него зависи дали Македонија ќе стане членка на Европската Унија. Таа маглива цел. И тоа не е далеку од вистината, зашто Мицотакис во битката за Македонија е вооружен со европското моќно оружје кое се вика вето и еден куп историски лаги со него и околу него. Тој ламентира дека демек Господ ни дозволил да излеземе и да влеземе во НАТО, а домашните гавази кои од 1991 година потпишуваат јавни и тајни дилови со атињаните, не само државата, туку и нас, граѓаните, не ставија во вазалска позиција. Какви лигуши! Па, тогаш зошто и да излегуваме на гласање? Кога и онака се знае што ќе биде. Ќе признаете многу глупава позиција, но има смисла изборот на демократско гласање ако се почитува волјата на тие над 1.200.000.000 избирачи, што рекоа дека не сме за промена на името на Македонија. Дека сакаме членство во НАТО, БАТО, само со уставното име и никако поинаку. Дека ни се гади кога гледаме како јавно ни го корумпираат целиот систем, ни купуваат пратеници за ситни пари како Мукоски, дека ни ги киднапираат пратениците кои треба да се гласа за паѓање на старата власт. Во однос на македонските интереси типично злосторничко здружение почитувани. Дека ни се гади кога не убедуваат дека правиме проблеми, а ние сакаме слобода на говор и слобода на избор и ништо друго, ништо повеќе. Дека е мачно и неиздржливо да се гледа како ни ги сечат насилно природните врски со нашите браќа и сестри македонци и македонки во Егејскиот дел на Македонија, во Пиринскиот дел на Македонија, во Голо Брадо, во Голо Гора, во Преспа и дека знаеме дека ни се подготвува конечен удар за наша погибија. Пописите го докажуваат тоа. Тоа го направија со евреите, не успееја. Го прават и со македонците, и тоа нема да им успее. Иако методолошки поинаку изведуваат операцијата, балкански melting pot, асимилација. Ова е, драги мои почитувани слушатели, геноцид и ние нема да бидеме мирни се додека не го спречиме тоа. Тоа е нашето фаќање за мечот и треба да знаат дека нашите деца ги учиме секаде каде што во учебниците пишува во наводници Северна Македонија, тоа Северна да го пречкртаат со дебел црн фломастер. Тоа е нашиот отпор и тоа е светлата иднина за нашите деца. Македонија повторно славна.